Dejan Vlade Fodenes i oficijalno je nov gradonačelnik na Sveti Nikole i rabotno se vseli v kabinetot. Vovet vo prviot raboten den na vlade beše formalno to primo predavanje na funkcijata od strana na досегашниот градоначалник Сашо Велковски. Според досегашниот градоначалник Велковски, Владе во службено наследство добива. Му оставам добра финансиска ситуација во општината со 25 милиони на сметки, уште 16 милиони на сметка на дотациите, а од друга страна веќе готови проекти, 39 проекти комплетни за инфраструктурни проекти, се надевам дека ќе имаме можност општината сите овие проекти во наредниот период да ги реализира. Уште еднаш посакувам не на успех на идниот градоначалник, меѓутоа и на Советот. Пред Владев сега се 4 години мандат во кој тој планира активности содржани во неговата изборна програма. Изјавувам на почетокот дека сите проекти кои што се ги наследеле од страна на претходниот градоначалник Велковски ќе бидат реализирани и насоката ќе ми биде реализација на програмата која што ветивме во на граѓаните во изборниот период. За мојот 4 годишен мандат планираме да ги реализираме сите проекти што ги ветивме на граѓаните, бидејќи тие ни се подстрекот, тие ни ја дадо довербата и ние треба да ја оправдаме. Денес прв работен ден имаше и новиот градоначалник на Карбинци Виктор Паунов, откако идентично како и во Свети Николе, колегијално кафе испис од досегашниот градоначалник и иден соработник Јордан Насев. По 4 години работа, на крајот оставаме ликвидна, финансиски стабилна општина. Моментално на сметката имаме некаде околу 20 милиони денари, тоа е на општинска сметка средства и дополнително уште 10 милиони денари на институциите, на јавното предпријатие, школото и градинката. Оставаме некаде десетина проекти кои што се во фаза на реализација за некаде околу 1 милион евра инвестиции. Оставаме техничка документација за околу 30 милиони евра. Последниве 4 години од мојот живот ќе го посветам токму во општина Карбинци, на моите жители во Карбинци, се со цел да имаме успех, просперитет и нашата општина да ја движиме напред по правилниот пат. Оно што сакам исто така да го истакнам и што го најавив во нашата изборна кампања е дека ние како идни функционери на чело со мене како градоначалник се откажуваме целосно од репрезентациите кои што ги има во општината, нема да користиме ниту еден денар општински пари за репрезентации и исто така ќе ги намалиме и трошковите во однос на службените возила. Смена на градоначалници денес беше извршена и во Зрновци, па по три мандати поминати на чело на општината Блаже Станков функцијата му ја предаде на Борчо Коцев. При преземањето на функцијата Коцев вети посветена работа за реализација на сите околу 100 проекти ветени во изборната програма.